Судството е во канџите на партиите и политичките елити, обвинуваат екологистите од Струмичко. Три дена по објавувањето на веста дека Вишиот управен суд ја укинал одлуката на управниот донесена во март годинава со што случајот со Рудникот и Ловица се враќа на повторно судење. Не стивнуваат реакциите од активистите. Тие се децидни дека оваа е изнудена пресуда и за неа мора да се изјасни целата јавност. За добрите познавачи на ситуацијата во Македонија, јас би рекол дека и не е многу за неочекување ваквата пресуда, имајќи во обзир целокупната милија во кој што живееме, кој што секој ден на вести не сосипуват со информации за тоа колку обштеството ни е корумпирано, колку судството ни е корумпирано, така да тоа е сосема за мене очекувана одлука на судот и во однос на веќе очекуван настанете што предстоја на оваа одлука ова е само потврда на тоа во како општество живееме без никаква аргументација без никаква контрааргумент на најдобро аргументираната пресуда на управниот суд велам најдобро аргументираната не јас лично и ние сите пофаливме таа одлука на управниот суд што а, а, ни вле на надеж и нас како обични граѓани дека сепак нештата ќе трнат на подобро, дека сепак судството не е целосно корумпирано, дека сепак има честни суди кои што судат според аргументите, совеста и законот. Еве сведоци сме денеска на една скандалозна а пресуда без никаква аргументација. Ристоманов вели дека граѓаните се подготвени со жив щит да ја бранат котлината и да спречат отворање на рудникот. Според него ова не се закани туку ригидни ставови на голем број локални жители. Од една страна, ние сме многу е, револтирани за ваквата е, одлука на, на судот, но сепак разумно размислувајќи, ние сме на некој начин и може би сега и малку и по оптимисти. Зошто? А, затоа што а, ако порано, за време на референдумите, за време на кампањите што се водеа за политичките избори, можеа поедини поединци од некои си партии да го своето членство држат во заблуда ветувајќи им дека овој рудник ќе биде позитивен, дека овој рудник ќе донесе вработување, развој и не знам што излезе од кризата и не знам што. Луѓето не знаејќи кому да веруваат, можеби некои им поверуваа тогаш и се беа на страната да има рудник. Но денес, ако гледаме што се случува, јас не верувам дека можеби 90% од луѓето кои што порано биле може би манипулирани или немале доволно информации. Денес кога ние ги изложиме сите аргументи, кога јавноста толку добро запознаена за катастрофалните последици по однос на граѓаните, на жителите на целиот регион и по широко, јас не верувам дека некој ќе може сега да ги убедува тие граѓани да не се бунат за тоа што се работи за живот и смрт. Според одлуката на Вишиот управен суд, најпрво мора да се утврди дали постојат услови да се дозволи концесијата. Ова го наведува образложението на Вишиот управен во состав Супхија Купи, председател на Советот и членовите Диана Димитрова и Емрија Зуберија Мити. Ова е трето враќање на предметот на повторно судење.